Добре дојдовте, драги гледачи. Убаво е кога ќе слушате совети за вашата исхрана, но уште поубаво кога тие совети ќе ги искористите. Затоа, заземете ги вашите места, бидејќи почнува вашата емисија. Здравјето пред се. Во следниот прилог ќе дознаете нешто повеќе за какаото, а потекнува од тропските подречја на Јужна Америка. Особено, околу текот на реката Амазон. Одличен извор на бројни антиоксиданси. Затоа, до сите љубители на какаото, слушнете ги неговите хранливи состојки и секако, уживајте во неговиот вкус. Кралот на ацтеките, Монтезума. Какаото го нарекувал на мирница резервирана за воините и обштествената елита. А инките од него подготвувале свет пијалок. Плодот на оваа билка со својот импресивен попис на хранливи состојки дефинитивно ја оправдува титулата суперхрана. Но и латинскиот назив Теоброма какао, кој што во превод означува храна на менета за боговите, е уште една одлична информација ако ви треба дополнителна причина за да уживате во неговата величинственост. Какаото е мало дрво од фамилијата слезови, кое што потекнува од тропските подрачја на Јужна Америка, а особено околу текот на реката Амазон. Денес се одгледува на просторите каде што владее влажна клима, со редовни врнежи, а особено на подрачјето на Андите, на надморска височина од 200 до 400 метри. Какаото е една од најважните состојки во производството на чоколадото, а се наметнува и како неизбежно средство во подготовката на десертите. Во својот сиров или прашкаст облик, е исклучително горчеливо, а содржи повеќе од 300 различни нешта кои што одлично делуваат врз здравјето на целокупниот организам. Какаото представува одличен извор на железо, манган, цинк и хром, а содржи и витамин С. Какаото е одличен извор на бројни антиоксиданси, а особено полифенули кои што подмладуваат, но и го штитат организмот од влијанието на слободните радикали, како и некои видови на канцери. А еве ви пет одлични причини за да почнете да уживате во какаото. Какаото помага во регулацијата на нивото на шекерот и холестеролот во крвта. Овој кралски прав го урамнотежува и крвниот притисок, но и го заштитува организмот од болести на кардиоваскуларниот систем. Потикнува подобра концентрација и помнење, па особено се препорачува во периоди на подготовки за испити или за време на напорни деловни преговори. Какаото ги намалува и негативните последици од секојдневниот стрес. Какаото го потикнува лачењето на хормонот на среќа, серотонинот, па и забележливо го подобрува расположението. Но имајте на ум дека во позитивното влијание на оваа храна наменета за боговите, ќе може да уживате само ако консумирате квалитетен какао прав со доволно засладувачи, кои што нема да му предизвикаат шок на организмот. Значи, уживајте умерено и полека во овој магичен напиток. Во морската сол се наоѓаат помали количини на магнезиум, калиум и калциум, но која е моќта на морската сол, да дознаеме во следниот прилог. Природната морска сол е одлична по здравјето поради нејзините терапевтски својства. Благодарение на преку 80 елементи во нејзиниот состав, таа магично делува на здравјето, кожата и косата. Зошто морската сол е поздрава од кујнската сол? Тоа е поради фактот што кујнската сол ја менува својата хемиска структура и ги губи потребните минерали поради сушењето на висока температура. Во морската сол, освен натриум хлоридот, се наоѓаат и 80 други елементи, како калиум, магнезиум и манган, кои помагаат во одржувањето на виталното здравје. Морската сол има алкален ефект кој помага во балансирање на нивото на киселини во телото и со тоа ги елиминира потенцијалните ризици од болести. Таа го зајакнува имунолошкиот систем со што телото станува отпорно на разни болести, како грип, алергии и настинки. Освен што го јакне имунитетот, таа влијае и на кардиоваскуларниот систем,
Научниците докажуваат дека редовното консумирање на морската сол растопена во вода го намалува нивото на лошиот холестерол во телото. Доколку имате проблеми со нивото на шеќер во крвта, тогаш консумирајте морска сол. Таа е одличен додаток во исхраната, кој се препорачува и при лекување на диабетесот. Поради изобилството на калиум во солта, таа чудотворно делува на функционирање на мускулните влакна и намалување на грчевите. Морската сол се смета за природен прочистувач на крвта. Содржи голема количина на витамин С, кој делува како антиоксиданс и ги уништува слободните радикали. На крајот од денот, подгответе си купка од морска сол. Таа го подобрува тонусот на кожата, бидејќи ги излекува токсините од телото и ја прави кожата мека и здрава. Сигурно сте слушнале дека добро е да се пие вода во текот на денот, но што се случува со нашиот организам кога наутро на празен желудник пиеме вода? Да дознаеме во следниот прилог. Не се вели без причина дека без вода нема живот. Па токму поради тоа е многу важно да пиете голема количина свежа вода во текот на денот, за вашето тело да може да функционира нормално. Но што се случува со вашиот организам кога наутро, односно веднаш штом се пробудите, ќе испиете чаша вода на празен желудник? Оваа рутина ви помага при отстранување на токсините од телото. Додека пиеме вода, таа има природно влијание на варењето. Во текот на ноќта, нашето тело се оправува, односно настојува да ги исфрли сите токсини. Кога наутро пиете вода на празен желудник, ќе ги исфрлите сите токсини од организмот, ќе се чувствувате посвежо и ќе бидете поздрави. Чашата вода наутро го подобрува метаболизмот. Пиењето вода на празен желудник може да ја зголеми брзината на метаболизмот, дури за 24%. Зголемениот метаболизам значи и подобар дигестивен систем. Исто така, пиењето вода веднаш после будењето го прочистува дебелото црево и на тој начин впивањето на хранливите состојки е многу полесно. Оваа рутина делува и за здраво губење на килограмите. Кога наутро пиете вода на празен желудник, вашето тело ќе се ослободи од токсините и варењето ќе се подобри. Ќе се чувствувате помалку гладно и желбата за јадење ќе се намали. Токму тоа ќе ви помогне да го спречите на собирањето вишок килограми кое го предизвикува прејадувањето. Ги намалува киселините и проблемите со варењето. Лошото варење предизвикува зголемена киселост во желудникот, а тоа настанува кога киселината повторно се враќа во хранопроводот. Но кога пиете вода на празен желудник, тие киселини се разредуваат, а нивното лошо влијание се ублажува. Водата на празен желудник го подобрува изгледот на лицето и тенот. Дехидратацијата предизвикува предвремени брчки и длабоки пори во кожата, а пиењето чаша вода на празен желудник го потикнува протокот на крв во кожата, што и дава на вистина здрав сјај. Исто така, консумирањето многу вода во текот на денот значи и дека вашето тело ги испушта токсините и со тоа изгледот на вашето лице и тен ќе бидат подобрени. Со оваа утринска навика ќе имате здрава и сјајна коса. Освен тоа што дехидратацијата лошо влијае на кожата, таа има лошо влијание и на растот на косата. Пиењето многу вода ја храни косата однатре кон надвор, бидејќи недоволното внесување вода може да ги направи влакната кршливи и тенки. Консумирањето чаша вода на празен желудник може доста ефикасно да делува на квалитетот на вашата коса. И еве уште една значајна придобивка. Го зајакнува имунолошкиот систем. Консумирањето вода на празен желудник помага при чистењето и балансирањето на лимфниот систем, односно води до зголемување на имунитетот. Силниот имунолошки систем ќе ве заштити од разни болести и ќе ги спречи честите боледувања. Токму поради овие причини, пиењето вода на празен желудник веднаш после будењето има доста користи. А несомнено, ова е една од наједноставните опции за подобрување на квалитетот и начинот на живот без финансиски трошоци. Су
суветите испукани раца на вистина имаат лош изглед, па затоа во продолжение неколку совети за како да истакнат убавината на вашите раце. Слушате внимателно. Раците се изложени на бројни штетни фактори и затоа им е потребна специјална нега. Кожата на дланките е тенка и осетлива, а за да остане совршено нежна, важно е да изберете соодветни производи за нега. Пилинг. Третманот ги отстранува оштетените клетки, така што хранливите состојки од кремовите можат подлабоко да протрат во кожата. За рацете се користи ист пилинг, како и за лицето, а можете да го направите и сами. Измешате една лажичка морска сол со 3 лажици бадемово масло и со 1 лажица мед. Смесата полека измешајте ја. Потоа втрите ја со масирање на влажна кожа и држете ја се додека убаво не се исуши. Потоа измите ја со ладна вода. Маска. За многу сувата и груба кожа на рацете потребна е и посебна подлабока нега. Измешате 2 лажици пченкарно брашно, 1 лажица јогурт и неколку капки лимон. Оваа маска нанесете ја на рацете и оставете ја најмалку 20 на минути, а потоа измите ја со ладна вода. Мошна и ефикасна е и маската, приготвена од 1 лажица пире од компир, 2 лажици сладка павлака и 1 жолчка. Втрите ја, држете околу 15 на минути и потоа измите ја со студена вода. Ефектот ќе биде подобар ако ставите и неколку капки сок од лимон. Крем. Главната задача на кремот е да нахрани и хидрира, а и сепак е важно да содржи убез заштита. Секогаш избирајте го кремот спрема типот на кожата. Ако е нормална, користите хидратиратен крем, а за сува кожа земете што помасен. Водете сметка и за составот на кремот. Идеално е да биде направен од природни масла, екстрати од билки и да содржи витамини. Купка. За да ми овозможите комплетна нега на рацете, измите ги од време на време во топла, растителна купка. Врела вода истурете врз мешавина од сува камилица, мајчина душица, невен и коприва. Оставете неколку минути да постојат рацете во неа. Односно, држите ги се додека водата не се излади. Третманот завршете го така што рацете ќе ги измасирате со хранлив крем. Кроменот содржи најмногу јаглехидрати, идеален додаток на сите јадења, но во продолжение слушнете ги неговите хранливи состојки. Од хранливите состојки кромидот содржи многу јаглехидрати, во мали количини растителни белковини и масти. Но вистинската вредност на кромидот во исхраната потекнува од содржината на витамини и минерали. Тој е вистинска ризница на витамини, минерали, олигоелементи, билни хормони. Содржи калиум, сулфур, витамини B1, B2, C, K и бета-каротин. Се смета дека кромидот помага при широк спектар на заболувања, од обична настинка па се до срцеви заболувања, диабетес, остеопороза, реума и некои други болести. Тој содржи хемиски соединенија за кои се верува дека имаат антивоспалителни, антихолестеролски, антиканцерогени и антиоксидативни својства. Едно од тие хемиски соединенија на кое му се препишуваат многу корисни својства е кверцетинот. Кверцетинот има антиканцерогени ефекти. Тој спаѓа во групата растителни пигменти наречени флавоноиди, кои се раствораат во вода. Се однесува како антихистамин и има антивоспалителни карактеристики. Меѓу повеќето евидентни својства на кверцетинот се и силните антиоксидантни карактеристики. Ја намалува оксидацијата на лошиот холестерол, односно го заштитува срцето. Во кромидот се наоѓаат многу состојки кои делуваат бактерицидно, односно се борат против бактериите и другите микроорганизми кои се причинители на разни воспаленија. Бактериостатиците во кромидот го даваат неговото лековито својство –
Затоа, често се препорачува при настинки, кашлица, акутен и хроничен бронхит, астма и други воспалителни заболувања. Покрај тоа, кромидот ја прочистува и крвта, ги прочистува крвните садови и ја спречува атеросклерозата. Постојат неколку видови на кромид кои меѓусебно се разликуваат по бојата, вкусот и големината. На тој начин разликуваме виолетов, жолт и бел кромид. Жолтиот кромид представува најлутиот представник и тој може да се чува најдолго. Содржи најмногу кверцетин, моќен антиоксидант со докажано антивоспалително, антиалергенско и антиканцерогено дејство. Виолетовиот кромид е познат по тоа што е најблаг од сите видови на кромид. Исклучително богат со кверцетин, исто така содржи и лековити антицианини, состојки која спречуваат појавата на разни срцеви и васкуларни заболувања, како и на ракот. Белиот кромид пак има релативно благ вкус и содржи умерени количини на кверцетин. Ова беа хранливите состојки на кромидот, како и видовите кромид, според големината и бојата. А вие сами одлучете дали треба и зошто да го користите кромидот во вашата секојдневна исхрана. Минутите посветени за здравјето пред се овде завршуваат. Очекувајте на утре со нови и интересни рубрики кои се наменети само за вас. Грижете се за вашето здравје, ве оставам во добро расположение. Пријатно, се гледаме утре.